новата епизода од серијалот Суперхероите од нашата занимална со наслов Нова есен, нови радости. Заминуваат и последните денови од летото, а нашите суперхерои многу се радуваат на почетокот на новата есен. Да, така е, затоа што наесен и старите и новите другарчиња не чекаат во градинка. Суперхероите се возбудени и сакаат да раскажат некому како го поминале летниот распуст. Секој има сопствена летна приказна. Па така и Давид, суперхеројот во погодување форми, раскажува вака. Јас бев на кампување на планина со шатори. Нашиот шатор беше зелен, голем и широк. Беше навистина тешко да се постави, но јас уште однапред знаев дека треба да има четири стапчиња во земјата за да се намести. Каква авантура беше тоа! Сите слушаа многу заинтересирано, затоа што ниту еден од нив не кампувал со шатор. Но дали запаметивте колку стапчиња треба да се постават во земјата за да може да се намести шаторот? А во каква форма е шаторот на Давид? Ајде, погодете. Точно така. Треба четири стапчиња за да може шаторот да се постави на земјата, а тој има форма на триаголник. Весна, која е суперхерој во паметење, веднаш ги запамети точните одговори и затоа рече: И дополни: Триаголникот се вика така затоа што има три агли и три ќошиња, но и три страни, вели таа. А шаторот на Давид има зелена боја и се потребни четири стапчиња за да се намести. Весна често се натпреварува со Ана, која е суперхерој во боење. Ана и Весна обожаваат да се натпреваруваат и да си задаваат предизвици една на друга. Ана и вели на Весна: „Дали паметиш каква форма имаше гумената топка за на плажа?“ Но секако дека Весна памети сѐ. Дали ти знаеш да одговориш на ова прашање? Точно така, топката за на плажа е во форма на круг. Рената, која е суперхерој во раскажување, ја започна својата летна приказна. Таа цело лето се дружела со децата од зградата каде што живее. Нејзината зграда е висока и портокалова и има пет ката. Другарчињата си играле различни игри со топка, ластик, фризби, но си играле и криеница. Но дали вие знаете во каква форма е зградата на Рената? Погледнете и кажете. Браво, погодивте! Зградата на Рената е во форма на квадрат. Ете така си поминале нашите суперхерои во текот на летото. А како си помина ти? Ајде раскажи или нацртај и кажи ни каков суперхерој си ти. Што умееш најубаво да направиш?